Во лоша состојба е кровот на Штипскиот театар. При секој дожд истиот тече и претставува проблем за нормално функционирање на установата, вели директорката на Националната установа Центар за култура „Ацо Шопов“ Штип. Истакна дека ова е најприоритетниот проблем кој треба да биде решен. Додава дека во наредниот период заложбите ќе бидат во контекст со сопствена продукција да се реализираат проекти. Во решавањето најголемиот приоритетен проблем е секако, како што спомна и министерот, протекувањето на кровот во театарот, кој што ќе треба како инвестиција да се ангажираме да го средиме, и секако кадровските решенија, односно вработувањата на технички персонал со кој што ќе можеме покрај финансирањето на проектите од страна на Министерството за култура, да можеме и ние во сопствена продукција да изреализираме уште неколку проекти во текот на годината. Бидејќи, како што исто така, како што разговаравме и заклучивме, дека театарот во Штип е всушност истокот кој што треба да го држиме од Штип па натаму, се до границата. Проблемите кои се мапирани во институциите во културата во Штип беа презентирани и пред министерот за култура, со цел да се добие поддршка за нивно решавање. Заклучокот од денешната работна средба е тоа дека културата всушност е битна нишка во сечие културолошко битисување и дека не треба да ја оставиме на забот на времето, туку напротив, треба да иницираме работа, креативност, грижа, проекти и настани, а за тоа денес добивме потврда од министерот дека ќе добиеме поддршка. Следниот период нам ни преостанува само сето тоа да го ставиме на хартија, а се разбира неговиот потпис да значи потврда за реализација на тие проекти. Во меѓувреме од вечерва започнуваат претставите во Штипскиот театар.